Завршувањето на првиот уписен рок од оваа академска година ја дефинира квантитативната проекција и интерес за студирање на 1100 академски граѓани. Континуитетот продолжува, слично како и минатата и оваа година. Во првиот уписен рок бројот на заинтересирани е речиси еднаков. Очигледно е дека дебитантската годишна онлайн платформа е повеќе од успешна, нешто што на почетокот на јули го најави академикот Блажо Боев. Во тој контекст универзитетот солидно одговори на она што значи онлайн настава во услови на оваква глобална пандемија. Зошто ние успеавме да се снајдеме добро во оваа онлайн настава? Мислам дека главното прашање лежи во тоа што цело време на универзитетот, своето основање до сега се поддржуваат технологиите во поглед на она што значи електронска технологија, она што значи интернет и IT технологии. Мислам дека големата зајакнатост на универзитетот со овие технологии овозможи да универзитетот полесно се снајде во овие состојби, иако сепак мораме да кажеме дека во многу делови тоа не е реален одговор на самата настава што треба се држи во предавалните. Официјално за првите впечатоци при онлайн уписите се зборуваше и на денешната пресконференција, на која беше споменато дека во целост се пополнет бројот на студенти на Факултетот за медицински науки. Наши впечатоци се дека бројката е задоволителна, затоа што сепак станува збор за тешка година во која што имаме прво помал број на кандидати, а од друга страна е тука и пандемијата која што има свое влијание. Па така може да кажем дека бројката е приближно иста како минатата година. Вториот уписен рок ќе започне за 10 дена, но од УГД со препорака. Вториот уписен рок е 14-15 септември, но ги охрабрувам кандидатите да не чекаат до тогаш, затоа што системот кај нас е се уште отворен. Може да влезат да направат свој профил, да ги внесат оценките, да ги направат првичните плаќања и да биде спремно да ни ги достават документите за да може да ги рангираме за време на вториот уписен рок. Како и минатата година, и годинава ќе бидат доделени повеќе стипендии, а за најуспешните 210 студенти, Штипскиот универзитет предвидува ослободување од плаќање на партиципација за првата академска година. Најголем е бројот на ослободени од партиципација за студентите од катедрата на Филолошкиот факултет. На овој начин, овој државен универзитет ги стимулира студентите кои сакаат да се посветат на изучувањето и негувањето на македонскиот јазик. На Филолошкиот факултет дури 60 најдобро рангирани по успех од средно училиште нема да вршат онлайн уплата за партиципација за оваа академска година.